и судството и обвинителството се независна власт во државата. Владата нема никаква субординација, ниту на судството, ниту на обвинителството. Единствена обврска на владата е да ги предлага законите во делот на правосудството, и тоа го прави, кои што се однесуваат на усогласувањето на нашиот правосуден систем со системот на Европската Унија. Ние веќе имаме поднесено голем број на закони кои што се однесуваат и на висината на платите, на доместоците на судиите и така натаму. Потоа ги имаме обезбедено како влада сите капитални инвестиции потребни во услови на криза, заради дигитализација на судниците, заради опремување на судниците со сѐ она што е потребно за нивно осовременување. Дел од тие закони, за жал, заради блокадата на опозицијата не се донесени во собранието, меѓутоа во делот на прашањата на изборите и именувањата во судиите, јас не можам да, во судовите, не можам да дадам коментар, тоа единствено може да ви дадат одговор или во судската или во обвинителската власт, кои што се независни од владата.